Сите автобуски постојки во градот ќе добијат нов лик. Прво со информативни табли за општинскиот линииски превоз и возните редови, а потоа и со дигитални табли и полначи. Јавното претпријатие Стипион започна со обновата на автобуските постојки, нешто што во моментов е од полза на граѓаните кои го користат општинскиот линииски превоз. Како што најавивме претходно, со подобрувањето на временските услови, се отпочна со обнова и ревитализација на автобуските постојки во градот. Во прва фаза ќе се реконструираат и ребрендираат, ќе се заменат сите оштетени делови, ќе бидат објавени информативни табли со сите информации за граѓаните за возните редови и термини, а во догледно време треба да добијат еден модерен и урбан лик, со дигитални табли и полначи за смарт уреди. Стефановски ги повика и компаниите да го рекламираат својот бренд на автобуските постојки, со што јавното претпријатие Стипион ним ќе им ги даде на закупување. Најголемиот дел од автобуските постојки се на атрактивни локации во градот, со голема посетеност и видливост, а и со одлична можност за компаниите да ги искористат како атрактивна рекламна површина и со нивно закупување на одреден период, на најдобар можен начин да го презентираат својот бренд или производ пред граѓаните. На овој начин, јавното претпријатие Стипион генерира приход од компаниите, кој пак понатаму, како што вели Стефановски, ќе го искористи за обнова и подобрување на целата оваа дејност.